Сообраќајниот метеж, кучињата скитници, тепачки меѓу младите, бучава од кафулињата, хаос во урбанизмот. Ова се неколку од проблемите кои граѓани во анкета ги навеле како приоритетни за решавање во Гостивар. Анкетирањето било спроведено во склоп на проект за поголемо активирање и зајакнување на локалните совети за превенција, што го спроведува Здружението Медија Плус во соработка со Општина Гостивар. Собирање на млади, бучава во делот на водовод, тепачки помеѓу учениците од средните училишта, автомобилите, моторите, малолетните лица кои возат без дозволи, населението што живее близу судот се жалат на исто така бучава од кафичите до 2-3 часот по полноќ, непрописно паркирање. Понатаму, овде, на пример, е ставено, имате, како што велат, градежна мафија, се дигаат спратови без дозволи, без урбанистички планови. Запалена депонија, тоа е веќе познат проблем. Локалните совети за превенција може многу да придонесат во детектирање и надминување на проблемите во општините, но не доволно функционираат, истакна на денешната работилница во Гостивар Данче Николовска-Вратеовска, волонтер во областа на превенцијата. Денес целта во рамки на одржаната седница на Локалниот совет за превенција во општина Гостивар е да ги зајакнеме капацитетите на членовите на телото, но и со ваша помош да дадеме видливост за постоењето на еден ваков механизам кој што е формиран со цел да детектира локални потреби и предизвици, да ги адресира до локалниот совет, преку една здружена граѓанска, институционална, но и вонинституционална акција во прилог на подигање на степенот на безбедност во самата општина, а со тоа подигање на квалитетот на живот на граѓаните. Во Гостивар локален совет за превенција првпат беше формиран во 2012 година, но по неколку години престана да функционира. Телото беше активирано во 2018 и повремено одржуваше состаноци. Годинава ковид пандемијата ја паузираше работата на советот.